Во четирите средни јавни училишта во Гостивар за учебната 2020-2021 година отворени се вкупно 1938 слободни места за упис на ученици во прва година. Министерството за образование и наука го објави конкурсот за упис во средно на крајот на март. Прв рок за пријавување на полуматурантите е 16 јуни, но протокол за негово спроведување во услови на пандемија сѐ уште нема. Дали учениците и родителите со кои доаѓаат во училиштата ќе мора да носат маски? Ќе има ли промена во организацијата на уписните комисии? Дали евентуално пултовите за прием на документите би се поставиле во училишните дворови? Училиштата засега немаат добиено насоки за овие и слични дилеми околу уписите. Градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари вели дека за спроведувањето на уписите останува да се чека на препораки од владата. Од друга страна, вели, добро би било учениците периодов да се вратат во училишните клупи, за да се навикнат на новонастанатите услови. Јас не гледам никаква препорака ни за училиштата. Повремено излегува министерот за образование, кажува како мисли тој, меѓутоа, по нашите искуства ништо не одлучува тој. На крај чекаме од владата да ни дадат точни инструкции како ќе се врши уписот, а се надевам и би посакал учениците да се вратат оваа учебна година уште месец, месец и пол, да ги компензираат тие недостатоци што ги изгубија овие три месеци, барем да се адаптираат на начинот како ќе се тече образованието од септември. Во исчекување на протоколите, средните училишта во Гостивар од почетокот на месецов почнаа со онлајн кампањи за промоција на смеровите што ги нудат за полуматурантите. Најмногу места се предвидени во Средното техничко училиште, вкупно 748. Од нив предвидено е да се формираат 10 паралелки на албански, осум на македонски и четири на турски јазик. Во ова училиште има повеќе струки: машинска, електротехничка, хемиско-технолошка, козметичка и други. Во Медицинското училиште предвидени се 272 места и формирање на четири паралелки на албански и по две на македонски и на турски јазик. Во Гостиварската гимназија може да се запишат 476 полуматуранти, во девет паралелки на албански, три на турски и две на македонски јазик. Во Средното економско училиште има вкупно 442 места. На албански јазик предвидени се седум паралелки, на македонски пет и на турски јазик една. Учениците може да избираат меѓу неколку струки: економски, банкарски, маркетинг или правен техничар и деловен секретар.